Во тек се инспекциски контроли кои треба да покажат колку неоткупен ориз има останатото. Од Министерството најавија подготвеност и за продолжување на мерката за исплата на 3 денари за килограм оризова арпа. И анализите наши покажуваат дека има околу 15.000 тони кои што остануваат. Владата, Министерството се спремни да ја продолжат оваа мерка. И еве најуваме дека истата ќе биде продолжена. Дополнително ќе одлучиме дали тоа ќе биде преку програмата за директни платења или преку COVID пакетот.